Почитувани граѓани, во земјава се увезува електрична енергија, поскапа за неверојатни 41,7%. Денеска сме овде да побараме од Регулаторната комисија за енергетика да излезе и да објасни зошто дозволува граѓаните на Републиката да надплаќаат увезена струја. Со последната одлука на Регулаторната комисија за енергетика, утврдено е дека ЕВН ја набавува електричната енергија на слободниот пазар за 51,46 евра по мегават час. Но последните податоци од берзите на електрична енергија во регионот, овдека ќе ги наведам: Бугарската берза, берзата во Србија, Унгарската берза, Хрватската берза, покажуваат дека цената на електрична енергија на слободниот пазар е 30 евра по мегават час. Зошто, ако е падната цената на електричната енергија на слободниот пазар, Регулаторната комисија за енергетика и дозволува на ЕВН да набавува струја поскапа за 20 евра по мегават час? Каде завршува разликата од 41,7% вишок пари земени од граѓаните на Република Македонија, со дозвола и амин на Регулаторната комисија за енергетика? Регулаторната комисија за енергетика има обврска да ги штити граѓаните на Република Македонија, а не политичките и бизнис интереси. Ќе потсетам дека истата таа Регулаторна комисија за енергетика во јули 2012 година ја зголеми цената на електричната енергија за приближно 10%, поради зголемени трошоци за увоз на електрична енергија на ЕЛЕМ. Бараме Регулаторната комисија на енергетика сега да постапи на ист начин и да ја намали цената на електрична енергија поради падот на цената на електрична енергија на слободниот пазар. Медиумите под контрола на актуелната власт повеќе не може да ја спречат вистината. Секојдневно сме на терен, во престојниот период уште поактивно ќе ве информираме за реалните состојби во енергетскиот сектор и ќе ги соопштиме нашите мерки за излез од лошата енергетска состојба во државата, што ќе се реализира по промените што доаѓаат.